На денот на одбележување на заштедата на електричната енергија, учениците од пето и шесто одделение од Основното училиште Раде Кратовче со низа активности за изнаоѓање начини за нејзино поефикасно користење, организираа едукативна работилница и направија изработки со интересни мисли во врска со штедењето електрична енергија. Организиравме едукативна креативна работилница, на која ги направивме овие изработки. На секоја изработка стои мисла која ќе упатиме до граѓаните од нашата општина како потрошувачи на електричната енергија, со цел разумно користење на електричната енергија, што не значи дека тие треба да се скратат од благодетите кои ги нуди електричната енергија, меѓутоа сепак да пронајдат начини за поефикасно користење на електричната енергија. Работилницата е дел од проектот Еколошка интеграција во македонскиот образовен систем. Училиштето Раде Кратовче веќе четврта година го носи епитетот Еко-училиште со највисок статус на зелено знаме. Во контекст на ова, наставниците и учениците планираат и реализираат активности со цел подигање на еколошката свест за зачувување на животната средина.